ќе наумиш нешто и тоа ќе се исполни. Ако некој сака дом, пријател, одредено работно место или која било друга добра работа, нека упати барање да се случи божествениот избор. Например, Бескраен Духу, отвори го патот за мојот вистински дом, за мојот вистински пријател, за моето вистинско работно место. Благодарам што тоа сега се остварува под закрила на милоста и на совршен начин. Богатството е прашање на свеста. Некој сиромашен човек одел по патот и сретнал еден патник, кој го сопрел и му рекол: «Мил пријателу, гледам дека си сиромашен. Земи ја оваа златна грудка, продај ја и ќе видиш богат до крајот на животот». Сиромашниот бил пресреќен поради својата добра среќа и ја однел грудката дома. Веднаш нашол работа и бил толку успешен што не ја продал грудката. Минале години и станал многу богат. Еден ден на патот сретнал некој сиромав. Го сопрел и му рекол: «Мил пријателу, ќе ти ја дадам оваа златна грудка и ако ја продадеш, ќе бидеш богат до крајот на животот». Просјакот ја зел грудката, ја однел на процена и открил дека се работи само за месинг. Овде гледаме како првиот човек се збогатил зашто се чувствувал богат, сметајки дека грудката била златна. Секој човек носи во себе златна грудка. Неговата свест за злато, за изобилство е таа што внесува богатство во неговиот живот. Со постојано повторување на афирмации, внесуваме увереност во подсвеста. Кога би имале совршена вера, изјавата не би морале да ја изговараме повеќе од еднаш. Не треба да молиме и преколнуваме, туку постојано да се заблагодаруваме дека сме добиле. Многу приказни се раскажани за моќта на подсвеста кога таа е насочена со верба. На човековите млаки желби се одговара млако, а неговите нестрпливи желби се одлагаат во недоглед или се исполнуваат со сила. Една жена ме праша, зошто постојано ги губи или ги крши своите очила. Откривме дека често си велела себе си, а и на другите. Би сакала да се ослободам од очилава. И така незината нестрплива желба била исполнета на насилен начин. Требало да бара совршен вид. А таа во посвеста ја внела само желбата да се ослободи од очилата и затоа постојано ги кршела или ги губела. Во божествениот ум не постојат време и простор. Затоа зборот веднаш стигнува до својата дестинација и не се враќа празен. Кога сме во состојба да кажеме: «Го сакам само она што Бог го сака за мене», лажните желби исчезнуваат од нашата свест и добиваме нов план од врвниот архитект, од Господ во нас. Божиот план за секој човек оди над одграничувањата на разумот, секогаш е праведно одмерен и содржи здравје, богатство, љубов и совршено самоизразување. На човека му е дадена сета моќ преку правилно размислување, да го спушти небото на земјата, а тоа и е целта на играта на животот. Само она што е вистина за Господ е вистина и за мене, зашто јас и Отецот сме едно. Бидејќи сум едно со Бога, едно сум со своето добро, зашто Бог е дарител и дар. Не можам да го одвојам дарот од дарителот. Моите очи се Божји очи. Јас гледам со очите на Духот. Јас го гледам отворениот пат. На мојот пат нема препреки. Јасно го гледам совршениот план. Доколку ви се допадна видеото, ставете лайк и subscribe.